Постојат четири фази во метаморфозата на пеперутките и молците. Тие се јајце, ларва, кукличка и возрасна пеперутка. Во просек на пеперутката и се потребни 28 до 32 дена да ја помине секоја фаза од својот живот. Пеперутките и молците се развиваат преку процес наречен метаморфоза. Ова е грчки збор што значи облик, трансформација или промена. Пеперутките, молците, бубачките, мувите и пчелите имаат целосна метаморфоза. Ова значи дека тие изгледаат сосема поинаку во фазата на ларва во споредба со фазата на возрасни. Јајцата од пеперутките обично се ставаат на лисјата на растенијата. Откако ќе се изведе јајцето, ова растение може да се користи како храна за гасеницата. Јајцата обично се снесуваат во пролет, лето, па дури и доцна есен. Иако пеперутките можат да снесат само едно јајце во исто време, многу јајца ќе се снесат во еден ден, за да се осигура дека некои ќе преживеат и ќе станат пеперутки. Следната фаза во животниот циклус на пеперутката е ларвата. Ова се нарекува и гасеница, ако инсектот е пеперутка или молец. Како што споменавме, гасеницата ќе почне да јаде веднаш штом ќе излезе од јајцето. Кога гасеницата е целосно порасната и ќе престане да јаде, таа станува кукличка. Куклињата на многу молци и пеперутки се заштитени во кожурец од свила. Откако возрасната пеперутка ќе излезе од кожурецот или од хризалис, тие се целосно развиени пеперутки. Повеќето возрасни пеперутки живеат само една или две недели, но некои видови хибернираат во текот на зимата и можат да преживеат дури и неколку месеци.